za žal istite луѓе, буквално истите луѓе, кои упадна на тој ден во Македонското собрание, сега бараат власт. Председателот на главната опозиционна партија беше влезен во собранието исто така. Беше генерален секретар на партија и веројатно неговиот председател му рекол, значи не беше надвор, беше внатре влезен. Не велам дека сите што влегува внатре се криминалци. Меѓутоа, сакам да го прашам и тогаш и сега, што бараше внатре во собранието? Дали да ја заврши работата која ја организира од неговата партија,